Шеталиштето покрај Вардар во Гостивар да се претвори во уметничко катче. Тргнувајќи од оваа идеја, гостиварскиот уметник Џезаир Реџепи создаде монументална скулптура и ја предаде на општината, која ја постави на кејот. Проектот е реализиран со поддршка на Министерството за култура и општина Гостивар. Делото носи наслов Метафора на слободата, а официјално беше промовирано денес во присуство на уметници, колеги, претставници на локалната самоуправа и пријатели. Идејата произлегува од тоа дека во Гостивар има многу уметници, но нема многу уметнички дела во отворен простор. И од тука ме натера, значи, да мислам од каде да извадам финансии, од како да го реализирам едно дело, како што е ова, монументално. И јас конкурирав нормално во Министерството за култура и добив проект, после тоа поддржан и од општина Гостивар. И еве, денеска промовираме едно дело што е уметничко дело, вајарство. И чекам да влијае врз амбиентот, Вардар, кејот Вардар, и се надевам ќе се инспирираат и другите уметници. За поубав амбиент во градот и издигнување на културното ниво, ова нека биде мотив и други уметници да прават слични проекти, порача претседателот на Советот на Гостивар, Валбон Лимани. Се надеваме дека ова ќе биде поттик за другите гостиварски уметници да и понатаму тие направат вакви дела кои ќе им ги подарат на градот и на гостиварците. Џезаир веќе оваа скулптура и ја пренесе нам, на општина Гостивар, и нам, на гостиварци, како граѓани на општина Гостивар, и се надевам дека и понатаму ќе имаме уметници кои ќе подарат исто вакви скулптури, со самиот чин ќе го разубават нашиот град. Џезаир Реџепи е роден 1983 година во горнореканското село Тануше. Дипломирал на Факултетот за ликовни уметности во Тетово, а работи во Конзерваторскиот центар во Гостивар. Имал неколку самостојни изложби, а редовно учествува на домашни и меѓународни ликовни колонии и уметнички манифестации.